Италијанската медицинска сестра Кристина Сетембрес се подготвува за вообичаениот работен ден. Пред да замине во болницата Сан Паоло, 54-годишната Сетембрес го шета домашниот миленик Пепе во паркот и ја полни торбата со храна за на работа. In questo momento praticamente sono isolata a casa perché, lavorando in malattie infettive con i Covid, ho paura per mia figlia e per la mia famiglia. Quindi sono 2 mesi dal giorno in cui sono stata a Codogno a fare i tamponi, che era il 20 di febbraio, che ho mandato mia figlia a vivere da mia sorella Anna. Нејзината ќерка Ребека има 24 години и признава дека и недостига кучето. Сетембрес заминува на работа и ги остава торбите во болничката кујна. Колегите и помагаат да ја облече заштитната опрема. Таа признава дека новите околности бараат нови знаења од медицинскиот персонал за да се изборат со коронавирусот. Siamo un po' reinventati tutti noi sanitari, perché io, lavorando in malattie infettive, non avevo mai visto un casco, non avevo mai visto una maschera NIV, non avevo idea neanche di come seguire i monitor, quindi lavoravamo e nelle ore che eravamo a casa abbiamo anche dovuto studiare, cioè, questi macchinari. Секојдневната комуникација со пациентите создава емоции кај оваа медицинска сестра која започнала да работи на 18,5 години. Таа вели дека од изминативе седмици има ново семејство. Sono pazienti che ti entrano un po' nell'anima perché sono lì da soli, non hanno parenti, vivono la malattia da soli e a volte vivono la morte purtroppo da soli e quindi ci sentiamo un po' la loro famiglia. Смената и завршува со консултации и предавање на обврските на колегите што доаѓаат. По враќањето дома, Кристина Сетембрес си игра со кучето, става маска и разговара по телефон со семејството. Болницата Сан Паоло и понатаму прима пациенти со коронавирус, со што продолжува и хуманата мисија на оваа медицинска сестра. Buon appetito!